Откако министерот за внатрешни работи избегна новинарски прашања вчера, каде сакавме да го прашаме што се случува во Скопско-Батинци, денеска одговор не добивме ниту од директорот на Агенцијата за национална безбедност Виктор Димовски. Тој само кусо ни кажа дека ќе им треба време за да ни дадат одговор. Може би неколку часа, а може би и ден. Дали може би вие знаете што се случува во Скопско-Батинци, што во селото има огромна полициска патрули полицајци? Ние би сакале да го прашаме и министерот Спасовски, меѓутоа вчера тој не застана пред новинарите да ни даде изјава, па затоа ви го упатувам ово прашање вам. Во врска со првото прашање ќе дозволите. Ова е првиот работен ден, веднаш после овој состанок ќе го имаме и првиот колегиум со досегашниот состав во Управата за безбедност и контраразузнавање и ќе ве замолам да сочекате еден ден, ако не и неколку часови од сега, за да ви дадеме релевантна информација на вашето прашање. Ова прашање беше упатено до него. Оти вчера министерот Оливер Спасовски, посвечената промоција на нови полициски службеници, не беше расположен за изјави, па јавноста остана покуса за информации, односно одговори на новинарски прашања. Зошто во Батинци има зачестано присуство на полицајци, кои некогаш дури и биле облечени во маскирни униформи, како што свечат и мештаните, не кажуваат ни од МВР. Само кусо и без детали ни посочија дека превземале стандардни мерки во функција на безбедноста на граѓаните. Во отсутство на официјални информации. Шпекулациите за зошто селаните се во страв се зголемуваат. Мештаните се плашаат да зборуваат пред камерата на Алфа. Не знаат зошто веќе подолго време полицијата толку често буквално го обколува селото. А многу често се случувало навечери да ги проверуваат сите возила кои влегуваат и излегуваат од Батинци и да ги легитимираат лицата во возилата. Оди од институциите никој ништо не кажува, кружат многу шпекулации. Едната од нив е дека во селото се крие бегалец. Некои дури одат и со шпекулации дека е можно во селото да се крие некоја криминална група. Други пак шпекулираат дека во селото е внесена голема количина на дрога, како што се говори по улиците Ново Скопско село. Една од можностите е обид на полицијата да го спречи изнесувањето на дрогата од Батинци. Третото сценарио која кружи низ Батинци е дека се работи за пресметка меѓу две влијателни бројни семејства од ова село, каде што имало нерасчистана крвна одмазда. Шпекулациите велат дека таа се провлекувала со децени. Меѓу многуте информации кои се појавија ни селото, е и дека едно од лицата која го бара полицијата, било во затвор за убиство во една западна европска земја, а во Батинци се вратил неодамна.